Виничкото културно наследство презентирано во Полска. Теракотните икони, Виничкото кале и останатите археолошки локалитети во општината во Полска ги претставија ученици од Основното училиште Ванчо Прке. Имавме успешна, една од најуспешните презентации за општина Виница, културите и дел од обичаите на нашиот град. Учениците зедоа активно учество во сите дебати, дебатираа на различни теми кои го поврзуваат нашата држава и државите членки на Европска Унија, како и дел од другите учесници покажаа една огромна соработка и пријателство меѓу нашето училиште, нашиот град, како и Полска, Келце, домаќини на целиот проект. Учеството на Саем за културно наследство е резултат на средбите и соработката помеѓу општина Келце од Полска и општина Виница. Идејата за еден ваков проект произлезе од една средба меѓу мене и градоначалникот на општина Келце од Република Полска и на негова иницијатива тој направи напори да не внесе во една програма на Европската Унија. Значи, општина Виница доби идентификационен број од таа програма и фактички ние влеговме во еден голем проект на Европската Унија. Главно, соработката помеѓу Виница и Келце во моментов е од областа на културата, а наскоро се очекува двете општини да соработуваат и во сферата на образованието и економијата.